Со истакнување на огромно македонско знаме развеано од демонстрантите, завршија денешните протести на иницијативата за заедничка Македонија пред Собранието. Организаторите уште еднаш побараа отфрлање на тиранската платформа, како што ја нарекуваат. Демонстрантите извикуваа избори, Македонија и пееа патриотски песни. Некои од говорниците побараа потпишување на петиција која би била испратена до Европската Унија, како и креирање на документ со нивните барања. Ако направиме петиција во која ќе побараме од Европската Унија да се огради од тиранската платформа, сакале тие или неќеле, мора да не евидентираат. Така ние ќе влеземе, ако не во Европска Унија, ќе влеземе во европската историја. На дневен ред имаме само една точка, а тоа е отфрлање на однапред предавничката од друга земја изготвена и подметната тиранска платформа. Протестите продолжуваат утре.